Колко години бяхте в затвор, в Едризон? Аз имах право 19 години свършен матурант, ме осудила 12 години, лишуване от слово да са тежка присилна работа, от коя издържа 7 години. Що по това? По това нормално се бараше работа, за това време бе писмен човек. От врата на врата чукав, негде се плашева луѓето у това време, тоа е 52-3 година. И најпосле се вработи во едно трговско предпријатие и својата кариера као економист ја продолжив во агроснабдител, после и во Технометал. Но ја би сакал да, бидејќи на првото прашање, кој се Борислав Градиќки, Трајко Попов. Трајко Попов на нашиот процес, тој е прв процес од овој карактер, после 45-та година, која завладеа диктатурата на пролетариатот, Трајко Попов е осуден на смрт и стрелан. А Борислав Градиќки, осуден на 20 години, издржал 12 години, од кои 6 години по безвазлучни смртоносни карцери, денеска се уште жив на своји 90 години. Затоа се тие великани, прогонувани, а Трајко Попов со окрената тупаница тргна на стрелиште, а колко единиција, овие денови, 45-та година, ние сме затворени, 30 на души, 11 души невасудени. Добро. И мислам дека е необичајно, но веднаш на почетокот имаме гледач кој бара да биде вклучен. Ајде да видиме прва реакција. Добро вечер. Добро вечер. Поведете. Ви благодарам за повторно за оваа емисија. Сум и јас малко изненаден, но тоа ретко се дешава да ги дават тие емисија. Односно, злобностите што ги правиле комунистите, односно поединци со знаење на власта и незнаење на власта. Сакам да обовестам една настан која е десен 52-та година од страна на тогашните удбаши, сепак комунисти, кој во Струмица, односно во селото Муртино, е убиен човек, ама тотално за ништо. Се што негова вина е рекол, дека Лене пред својата смрт се покајал и главата си чукал деме кој цити така на таму и така на таму, но не беше тоа причината, причината беше во тоа што тој упорно ги одбиваше комунистите да биде во власт, да биде кмет во селото, тој не сакаше, тој беше верник, тој е брат на мојата мајка, да ви кажем конкретно. И до ден денеска за таа личност ние не знаеме ниту каде е, ниту каде е погребен, каде беше затворен, последен пат е виден 59-та година, недела, 21 февруари, во 19 часот, во Нови Сад, и од тогаш му се губи секаква трага. Добро ви благодарам. И до ден денеска, само да ви кажем още тоа, абсурдот е во тоа што жена му почина, за него посмртница не даде, жена му беше болна, ниту пензија може да устваря, ниту тоа може да устваря, до ден денеска ко водат меѓу живите. Добро ви благодарам многу. И за нашите следни гледачи се разбира, телефоните се отворени, ги имате на крол доле испишани. Кој е Трајко Велјановски? Велјановски. Како? Крсте Велјановски, се извинувам. Крсте Велјановски. Зоран Велјановски е син. Да. Градежен инженер кој, како сами велите, 10 години сте без работа. Да, 10 години. Зошто сте без работа? Па вака сега. Ајде првен да одговорам на прашањето. Не, зошто сте без работа? Затоа што секаде каде и да појдам да барам работа, секаде се кажува она позната синтагма, верувајте, овај не е за во нашата фирма, ова е ВМРО-вец. Добро, ај сега да видиме кој е таткото на Зоран Велјановски. Татко ми е Крсте Велјановски, осуден на 15 години затвор, по закон за кривични дела против народот и државата, одлежал 6 години во Едризово, заедно со почитуваниот господин Гашев. Суштински, после издржаната казна затвор, се снаоѓа некако за вработување, успеа да влезе во Стопанска банка во Витола, во тој период, па некаде до 90-та година работеше како банкарски службеник, што значи работеше доста одговорна работа со пари, па потоа и се пензионира и
2000-та година. Зошто го следеше УДБА или тајната служба? А тајната служба го следеше затоа што конкретно беше прогласена за македонски националист со прозападна ориентација. Од оние документи што ги најдов во досието, а верувајте досието е на вистина големо, 990 страни, применети се сите оние мерки за кои што попосле би говорил, а го следеше затоа што беше потенцијален државен непријател. Значи, секој онај човек кој што во тие времења беше за суверен, самостојна, независна држава Македонија, се третираше како државен непријател. Што проведовте во 990 страници на досието што го имате од тајната полиција? Кои методи биле применувани? Од кодошење на најблиските до прислушување или... Комплексно е прашањето, ќе се обидам што пократко да ги одговорам. Вака се, аз ке морам да ги анализирам формите на работа на државната безбедност. Формите се состојат во следново. Досието се води во две фази. Првата фаза е претходна обработка, каде што имаме извештај на соработници на државната безбедност, а втората фаза е активна обработка, односно обработка пред затворање. Активната обработка и претходната обработка имаат еден заеднички елемент, а тоа е што за цело време се вршат анализи на извештаите на соработниците и притоа, значи, се дава насоки на секој соработник како ќе работи. Меѓутоа, разликата измеѓу активната обработка и претходната обработка е во тоа што во активната обработка веќе почнуваат да се користат оперативно-технички мерки, значи имаме прислушкување на работни простори во Дуќан, каде што на пријател на татко ми, во стварност, Дуќанот на Најдовски Светен беше прислушкуван. Името може би не значи ништо, меѓутоа се работи за човек кој што беше суден за идеите на самостојна Македонија. Понатака имавме и домашно прислушкување. Дома беше прислушкувано кај нас, па немаше нешто сигнификантно. Беше прислушкуван телефонот. Јас си препознат и мој разговори, разговори на татко ми, разговори на мајка ми. Добро, ајде за досието Велјановски малце подосна.